Ајде. Ајде. Како прво, да ги поздравам охридските пензионери и срам голем што дозволија да не излезат, а и што успеа овие горе господава да ги поткупат со два автобуси на шетање, а овие што немет леб, нека си ебат мајката, нека трпат. Браво, браво, браво. Разбра? А има не само со 11, него имат и со 9000 пензија. А да ја поздравам министерката, да ја кажам за тоа, 15 години и 42 години, јас имам 42 години стаж. Не се бунам зашто го донесоја тоа со старосна да одат и тие што имат 15 години стаж и тие што имат 42 години стаж. Ние не го направивме тоа. Да си беше со 35 години стаж, како сите, немаше да имат ова. А нека е дајт господин што 11 и 12 што земат пензија, нека и е дајт нејзе пензијата, а таа нека му е дајт нему таа 50, 60 колку ги земат, барем еден месец. Отприлика. Еден месец. Па да видит колку и како ќе помини тој што земат 11 со нејзините пари, а како ќе помини таја со неговите пари. Срамота е. Како во кој мед и млеко течи за пензионерите? Кој млеко и мед? На 24 изјави мед и млеко течит. Кое млеко? Таа што го цицат од државава, а ние расипаното што го земаме. Па и та купит све. Па и та дали земат, некој ја давет. Струја не плаќат. За јадење ја носат ко на ќора дома. Е, се не можам веќе да трпам. Не можам да издржам.